Триесетина ученици од кумановските училишта денеска беа дел од детската ликовна работилница што се одржа на платото на Центарот за култура „Трајко Прокопиев“. На тема „Пролет“ учесниците имаа можност својата креативност да ја пренесат на цртеж на шестата работилница во период од 3 години во организација на Националната установа. Интересот за детските работилници секоја година е сѐ поголем, велат организаторите. Оставено е на креативноста на децата, што сакаат тоа да нацртаат, и ние сме навистина среќни што можеме во ова време на пандемија малку да внесеме и радост кај децата, бидејќи гледаме дека навистина има интерес и се задоволни од сѐ ова што го гледаат тука. И би сакал исто така да напоменем дека овие детски креативни работилници од оваа година, 2021, ќе влезат во нашата годишна програма со која ќе аплицираме во Министерството за култура, сѐ со цел да добиеме некои финансиски средства и сѐ со цел да ги направиме поубави, да доведеме и некој сликар, уметник, сѐ со цел од страна, за да може да контактира со децата, да им покаже некои начини на сликање и слично, сѐ во врска со тоа. Она што е интересно, гледаме дека има и дечиња кои што чекаат на ред. Што ќе се случува со овие дечиња, како тие ќе можат да го нацртаат она што сакаат? Па, штом ќе завршат едните што дојдеа порано кај 11 часот, другите ќе седнат кај 12, така да мислам дека сите ќе можат да го насликаат она за што се дојдени, што сакаат да го насликаат. Јас се викам Мена Недејковска и сум трето одделение. Во кое училиште учиш? „Крсте Мисирков“. Денеска си дел од оваа детска ликовна работилница. Кажи ни како дозна за работилницата? Кој ти кажа за работилницата, за овој настан денеска? Дедо. Што ќе нацрташ денеска? Што има на цртежот? Природа. Природа. Со какви боички работиш? Со темперни боички. Јас се викам Јован, а учам во „Крсте Мисирков“. Како дозна за овој настан денеска? Кој те информираше за детската работилница? Со мој другар Михаел ја дознаавме и кажа мама може. Кажи ми, на која тема црташ денеска? Што е она што ќе го нацрташ? Со дрвени боички и цртам пролет. Дали прв пат учествуваш на ваква работилница? Да. Убаво ли е? Какво е чувството? Убаво. Јас сум во училиште „Бајрам Шабан“. Четврто. Што црташ денеска? Пролет. Пролет, со какви боички работиш? Темпери. Како дозна за овој настан? Кој ти кажа за детската работилница? Кој те информираше? Другарка на мајка ми. Дали прв пат учествуваш на детска работилница или повеќе пати си учествувала? Да. Прв пат. Јас сум трето одделение и дознав така што јас оттука пројдов и ги видов како цртаат и одма посакав да цртам. Дали досега некогаш си учествувал во ликовна работилница? Да. Кажи ни денеска, еве, само што седнуваш да црташ, кажи ни каква идеја имаш, што ќе нацрташ денеска? Па, како еден светионик и со дрвја и една рекичка. За учеството во ликовната работилница децата ќе добијат благодарници од Центарот за култура, а за нивните цртежи во наредниот период ќе биде организирана изложба.